корупцијата во судството и обвинителството спреги со власта и бизнес заедницата. Класични семејни стебла со криени дела до застарување. Долги предистражни постапки и притвори што се повеќе значат затворски казни без пресуди. Веројатно и на гледачите им е досадено со овие стерилни воведи или тези кои се одговор или се обновени дилеме. Што со третата власт? И не знам дали се провокативни за мојот вечерашен соговорник, универзитетскиот професор Гордан Калајџиев. Професор Калајџиев, веројатно македонскиот премиер Мицковски е решен на сериозен рез во судскиот совет и советот на јавни обвинители. Дали решението со распуштање на советот на обвинители и судскиот совет би можело да допринесе околу подобрување на сликата во македонскиот правосуден систем? Прво, премногу големо значење му се дава на судскиот совет, а и на советот на јавни обвинители, во смисла и на фактот дали од неговата работа или од неговиот имидж, односно перцепцијата на неговото работење, зависи вкупниот степен на доверба во институциите во судството. Од определени причини или некои немили епизоди, јавноста некако ја го привлечува внимание. Фактот што се отида на транспарентност практично не придонесе повеќе, штетеше на целиот негативен имидж. И на крајот на криштата, мислам дека перцепцијата е погрешна и фокусот е погрешен. Прво, судскиот совет, како и обвинителскиот, не се толку битни органи како што сега се перцепираат. Од нив во суштина не зависи ефикасното функционирање на власта. Тие се само еден елемент што треба да придонесе за некои важни фактори што може да бидат од влијание, од значење за независноста, во смисла да нема политички влијанија кај изборот, разрешувањето и слично. Инаку, по мене, органот треба да биде у суштина да работи во сенка, тој не донесува никакви важни одлуки, не влијае врз судската пракса, врз решавањето ниту на кривичните, ниту на граѓански или стопанските спорови, уште помалку на управните, така што мислам дека целата, тука имаме погрешни перцепции, замена некоја на тези. Што значи за вас погрешни перцепции во делот на судскиот совет и советот на обвинители, дека не се тие изворот или клучниот проблем? Каде го гледате тогаш изворот на проблемите? Власта мислам дека малку се залета, во смисла прво дека за потреби на изборите, гледајќи го незадоволството од функционирањето на судството и тој фокус од определени причини токму врз судскиот совет. Мислеше дека прави некој да речам радикално решение во смисла на нешто, некаков херојски потез дека ќе го реши тој проблем, како што ветеле на избори, што е суштина погрешно. Зошто е погрешно? Прво, коренот на проблемите не е толку во судството. Значи, тука исто има грешка околу нашата перцепција каде е вистинскиот проблем и кои се лошите момци, кои се добрите момци. Кај нас, веќе неколку генерации на политичари, да наречам скоро од секогаш, политичките елити успеваат собствените проблеми, значи нивниот практично нескриен обид да го држат судството и обвинителството под своја контрола, успеваат да го, со изместување на тезите, да го прикажат како не нивни проблем, него проблем на судството. И сега лошите момци се судиите и гледате, имавме претходно Заев кога дојде на власт, ветуваше чистка, сега овие исто ветуваат разрешување, сечење глави и слично, што е практично спротивно на самата идеја на судскиот совет и на целата приказка за поделба на власта и тоа што го викаме checks и balances. Мислам дека нашите политичари никогаш не ја разбраа вистински поделбата на власта и
која е меѓусебната улога, особено на извршната власт со судската, и оттаму овие во суштина погрешни идеи или пристапи дека политичката власт ќе ги реши проблемите на судската, а посебно не со сечење глави внатре во судската власт. Значи, прво не е само критично, него решава вистинскиот проблем. Вистинскиот проблем се политичките влијанија, кои што каде изворот го имаат повеќе во страната на политичарите, отколку во страната на судиите. Не беше многу јасно дали идејата на ВМРО и на владата е во менување на моделот или во персонални разрешувања. Како што гледам од нивната програма, тие остануваат со идеја за тој модел на мешовит совет. Значи, остануваат на идејата за да има и судски и несудски членови, избрани од страна овие другите од парламентот и од председателот. Вистинскиот проблем во суштина е дека токму овие што доаѓаат надвор од судството се поголемиот проблем и се избираат како партиски послушници наместо да бидат експерти кои што ќе гарантираат независноста на судството. Професор Каледжиев, се чини како да се обидете да ја релативизирате улогата на судскиот совет и на советот на обвинители, за кои има и народните партнери на неколку наврати велат дека мора да се направат сериозни промени, реформи во тој дел, иако велат дека прерадикален е чекорот за нивно целосно распуштање. Каде е чарето? Морам да признам дека ниту Мицковски, ниту неговата партија јасно објаснија, не знам дали нив им е јасно, што вистински сакаат. Ако не сакаат да го менуваат моделот, а за менување на моделот исто тешко станува збор, затоа што ние немаме подобар модел што ни се нуди. Иако е општо познато дека овој модел на судско самоуправување во некоја смисла не е премногу успешен, но и натаму се препорачува како најдобро можно решение во новите демократии. Дека проблемот нема да се реши само со менување на законите, ние упорно веруваме во законскиот илузионизам, имено дека менувајќи ги законите, ќе ги решиме проблемите. Професор Каледжиев, ако велите дека овој радикален рез што го промовира македонската предсе Мицковски со најавата дека треба да се размислува кон распуштање на судскиот совет и советот на обвинители не е решение, дали ќе оставиме на саморегулација меѓу судиите и обвинителите, а со тоа и да продолжи на некој начин овој клиентелистичко коруптивен модел на функционирање и натаму. Мојата идеја не беше, ако ме свативте дека не ми идејата дека треба на системот да остане корумпиран. Јас само кажав дека моментот кога власта навистина ќе реши со добра волја, бона фиде, да ги трне рацете од политиката, дека сликата ќе се подобри за 50%. Проблеми внатре во системот. Што ќе биде прв индикатор дека власта ги трнала рацете од судската и обвинителската сфера? Целата клима на нова која би дошла со јасни знаци од политичката страна дека го остава судството да работи по закон. Ама за жал знаците што сега се даваат не се со така позитивни ефекти. Еве ние гледаме дека одиме по тој стариот систем, дека ова го доживува судската власт како притисок, исто како приказките за чистка во смисла на рейтинг. И се обидува да и се допна на новата власт. Само што се смени власта или пред да се смени, исклучи јавниот обвинител државниот, се законува дека ќе им служи, дека ќе работи како што треба, бла-бла, практично се нудеше пред очите на јавноста, пред медиумите на новата власт,
се заколна на верност кон нив. Овиот судскиот совет веднаш и се пуштија на Кацарска да покажат дека не се непријатели на извршната власт, туку дека се спремни да соработуваат. Не се работи со тоа, тоа се погрешни сигнали од двете страни. Треба секој да си ја врши својата работа професионално и со интегритет. Ја мислам дека веројатно нашиот главен проблем не може да се реши преку ноќ, затоа што добар дел од проблемите се врзани со првостепенот на политичката и правна култура. За жал гледам дека ниту премиерот, ниту извршната власт воопшто има познавање за тоа како одат приказките меѓу овие властите концептуално. И второ, немаме општ степен на професионалност, на одговорност, како што имаат западните демократии. И затоа они со многу позастарени системи на избори на суди и слично, успеваат да имаат коректни системи со независно судство главно, дека немаат и они проблеми сегде има. Се работи за тоа дека системот во целина дали е коректен и функционален. Така што, кога ќе го подигнеме генерално и тој степен на професионалност, ќе се решат добар дел од проблемите. Ја лично сум убеден дека главните проблеми не се во судството и обвинителството, иако медиумите и овие приказки за доверба така ги покажуваат, бидејќи од нив може да имаме големи очекувања или тие уште поверојатно се изложени на јавноста, особено овие првостепените судења. А огромен дел од системот кој што функционира под земја, МВР, или делот од приказките во раните фази од постапките, дали општо обвинителството покренува постапки, овој делот што е транспарентен, он у суштина никош не е најпроблематичен, баш заради тоа што е транспарентен. Се што е нетранспарентно, ние јавноста него ни препознава, него ни критикува, тоа се многу поматни проблеми во системот. Со самиот факт што се далеко од очите на јавноста, јавноста не ги ни препознава како проблем. Но ја верувам дека судството и обвинителството по самото ниво на нивното познавање на законите и на степенот на општа и политичка и правна култура не може да бидат главниот проблем на системот. И затоа ова упорно покажување на прсто дека они се главните виновници едноставно не е точно и мислам дека за тоа не може да биде ни правилниот пат за решавање на проблемот. Во последната оценска мисија на Европската унија не се препорачува разрешување, односно распуштање на судскиот совет и на советот на обвинители, но дали е возможно со само регулација да се подобри состојбата или сликата и да се врати довербата кај делителите на правдата? Ја навистина не знам зошто овие извештајот неговото образложение и вкупните материјали не се достапни ниту на јавноста, ниту на стручната јавност. Да слушам дека не се достапни ниту на оние целосно, на оние во комисијата што работи на примена на препораките на оваа експертската мисија на Европската унија. Тоа ми е нејасно зашто тој материјал би бил на некој начин класифициран. Напротив, тој треба да е основа за една широка дебата, особено стручна дебата, која што е преку потребна и која што мислам дека е правиот пат да се бараат решенија. А најбрзиот пат не е со сечење на глави, а туку е со дента кога политичката власт вистински ќе прекине со влијанието, со обидот да влие врз судската власт, состојбите веќе ќе бидат многу подобри. Нашата правна регулатива воопшто не е лоша, таа е веќе на ниво на условно речено кооперативно најдобрите решенија.
Значи, ние имаме проблем токму со начинот на кој што ги практикуваме властите. И тука, според мене, повеќе е проблемот во политичката власт. А не викам, не зборам само за оваа. Зборам за политичките елити наназад или сите до сега. Така што не гледам дека, за тоа сум многу скептичен, дека овие работи се, може би треба да се зашмири или да се помине како тоа дека се резултат на добра волја. Дали на сцена е можно враќање на Сваровски суството, наспроти квалификацијата дека имавме еден период и на Кацарска судство? Не би ги гледал ја така. Никогаш не се враќаат во принцип старите гарнитури, туку секогаш таа борба е постојано жив инструмент. Проблемот е што ние не гледаме, значи вистински напредок во смисла на тоа дека ќе се стави крај на овие приказки. Ние толку веќе не се зборува јавно кај нас меѓу политичките партии, па дури меѓу етнички, стана, например, вообичаено тие да си ги делат не преку судскиот совет, туку самите партии да ги делат меѓу себе местата во главните места во судството, кој ќе биде представител на овој или на овој суд, на апелација и слично. И тука не гледам поместување. Сега тоа дури, посебно кај албанската заедница, се сметаат некои работи како освоени територии. Што е многу лошо, например, да се свати дека сега, не знам, албанска заедница има право на, не знам, председател на овој или оној суд, или на еден обвинител вама, еден обвинител таму, наместо целата приказна да оди, се разбира со водење на сметка за инклузивност и слично, да оди по професионален пат. Така што ние во суштина сме вистински далеку од добри практики и методот што го избира или што го нуди власта со вакви резови, исто така не е начин на кој што би се постигнали резултати. Па дури не гледам знаци дека на таа добра волја. Например, ќе го кажам примерот со затворскиот систем. Ние во затворскиот систем со години наназад од страна на Комитетот за заштита од тортура, една од главните критики што ги трпиме покрај состојбите во затворот и Дризово, се политичките влијанија врз местата во затворскиот систем, од извршување на санкции преку директорите во затворите и нешто малце подале, дека тие наместо на професионалци се доверуваат на луѓе кои што поема немаат. И наместо да ги решаваат проблемите, тие придонесуваат за натамошно корумпирање на системот. И еве сега, например, во тој сегмент имаме, наместо поместување позитивно, гледаме дојде човек кој што е тотално надвор системот, историчар, поема нема за затворскиот систем и ќе биде предмет на нова критика. Сакам да кажам дека не гледам дека ова е се како резултат на некоја поширока политика за прави луѓе на прави места и за доследно почитување на поделба на власт. Повеќе ми личи дека ние ќе кажеме политика што беше и до сега, дека тие што се на власт, дека тие ќе кажат кои се правите луѓе, а тоа обично се погрешни луѓе или погрешен пристап. Следите тренинг, гостин во емисијата, универзитетскиот професор од Правниот факултет Гордан Калајџиев. Професор Калајџиев, јавно ги поддржавте брзите промени на кривичниот законник за намалување на рокот на застареност. Треба високи казни да се заменат со конфискација на имот. Дури и екс-председателот Стево Пендаровски во интервју за емисијата Тренинг тогаш ве пофали дека одлични идеи сте предлагале во делот на измената на кривичниот законник. Но бевме атак на критики во делот на меѓународните партнери кои велеа дека овие измени на кривичниот законник не се во насока на подобрување на правната сигурност. Па тука нашата реалност сака одма да ви залепи етикета или да ве направи поддржувач. Никош не сум бил, ниту сум ги смислил, ниту ме прашал некој, ниту сум ги поддржувал измените. Јас само кажав дека не е тоа толку страшно во смисла дека ако се има
волја да се спроведува законот, дека се уште имаме доста алатки, дека нашите казни и така се ја во принцип сум преку за поблаги казни. Сметам дека нашите казни и нашата казнена политика, особено со оглед на состојбите во затворите, е престрога. Тоа сум го објаснувал повеќе пати. И мојата интервенција повеќе беше од тој аспект, дека не треба да се премногу да се верува и да се преценува строгоста на казната. Но факт е дека со измените на кривичниот законник се отвори патот за застарување на голем дел од делата поврзани со големата афера преслушкување. Дел од тие судски предмети беа преквалификувани, а со тоа и намалени казните. Тоа е исто важен елемент на целата приказка, дека ако системот воопшто се довел себе си во состојба да брка крајни рокови за кривично гонење, тој систем не е на здрави нозе. Тоа значи дека сте изминале сериозни временски периоди од сторување на делото додека системот профункционира или додека завршат постапките. И дека во таа смисла ние сериозно треба да бараме други решенија како да се забрзаат постапките. Како да се забрзаат постапките кога ние јавноста беше сведок на суди кои предметите ги држа во фиока со цел тие да застарат. Па немаше... Држањето на суди во фиока се исто дел од проблемот за кој што претходно зборувавме. Врзано со сериозни политички влијанија. Дури тоа не се веќе ни случаи на корупција, бидејќи не верувам дека судиите би го рискирале собствената кариера за од лукративни причини. Тука се мислам дека посериозни пред се политички влијанија, кои што се дел од проблемов за кој што претходно зборувавме, за генерално за политичките влијанија. Верите дека судиите не би си го рискирали за клиентелистички или за намери својот професионален ангажман. Но еве, класичен деман, најнов, перење пари на над 30 милиони евра за неплатен ДДВ. Настрада еден камен, еден наимен тракторист, неколку други што признае вина. Но главните актери од УЈП и битолскиот бизнисмен избега од со наполнети куфери пари. Не сум премногу расположен да ги коментирам сега некои конкретни случаи. Ниту претходно коментирав ова што го спомнавте, случајот за актуелниот случај со врховниот судија и наводното земење мито, бидејќи тоа прво не е докажано. Тука имаме и сериозни процесни проблеми, дека полицијата тоа го презела на своја рака, иако законот за кривична постапка бара овие мерки на симулирање на давање на мито и земење на мито да се определуваат само од јавниот обвинител. Штом го има регулирано тоа дека тоа е во рамки на овластувањата на јавниот обвинител, автоматски значи а контрарио дека тоа полицијата сама не може да го преземе, туку мора да оди преку обвинителот. Така што ќе биде тука доста и правно комплицирано се и дали како воопшто ќе заврши тој случај, дали тие докази воопшто ќе бидат законити. Професор Калеџиев, дали како може да се помилуваат осудените за собранискиот пуч? Тука, иако што гледам, се размислува за два главно пристапа. Едниот е да оди преку помилување, што е по мене поедноставен. Председателот на државата да ги помилува. Сега слушаме нели дека некои од овие не сакаат да бидат помилувани. Тука дури законот не ни предвидува нивна волја, дали сакат или не сакат, едноставно тоа го остава како на суверенот на председателот. Другото би било, ако сакат да се испочитува таа нивна волја, преку некоја форма на ново судење. Единствено што гледам јас како опција е преку иницијатива на државното обвинителство и правниот лек барање на заштита на законитост, бидејќи тој во нашиот систем е најширок правен лек, ако и самото обвинителство во некој случај утврди
дека имало грешка, признае грешка и собствена, може да бара врз основа на определени повреди што ги тврди дека ги си сторени, Врховниот суд да одлучи по овој правилник. Мислам дека е тој практично един вториот начин, затоа што повторување класична постапка е можно само ако имаме нови факти или докази, ние такво нешто немаме. Може ли да се очекува враќање на екс-премиерот и лидер на ВМРО-ДПМН Никола Груевски и правно да биде рехабилитиран? Роковите си течат, животот оди понатаму и не би се чудал да дојде време. Не сум седнал да правам математика, а не ме интересирало, но мислам дека не е невозможно да поминат роковите и да се врати Груевски. Не знам сега кои се постапки му останаа како можни да се водат против него, меѓутоа гледаме дека добар дел од делата со измените во Кривичниот законник застареа и в суштина застарувањето беше веројатно најлошата последица од целата приказна. Благодарам за издвоеното време и гостувањето во емисијата. Благодарам на поканата. Гордан Каледжиев, универзитетски професор. Кратка пауза за реклама и продолжуваме понатаму.